Почитувани, денеска во нашата библиотека, во нашиот град, се одржа традиционалниот натпревар млади библиотекари, на кој учество земаа ученици од општина Струмица, општина Василево, општина Ново Село и општина Босилово. 25 кандидати одговараа на 20 прашања кои беа составени од комисијата во нашата библиотека. Првонаградена е ученичката Љубинка Стојанова од Општинското основно училиште Маршал Тито од Струмица и таа ќе оди на републички натпревар кој ќе се одржи на 24 октомври во Велес. Резултатот на нејзиното тестирање беше прекрасен, значи од 170 поени, ученичката освои 165 бода. Како и минатите години, се надевам дека успесите ќе се вратат, успешно ќе си дојде во Струмица и се надевам на некој и успешен резултат. Ова традиција во нашата библиотека е редовно во текот на октомври месец, како и сите оние настани кои се одвиваат во октомври месец со посета од основните и средните училишта. И работата на библиотеката е доказ дека оваа традиција и ова што се случува како настан, односно како натпревар, е дека поттикта во библиотеката и љубовта кон книгата која ја имаат и малите, да кажам, и забавачињата, па и се до возрасниот, кај нас најстариот читател кој има 81 година, е дека библиотеката постои за читателите. А ова како организиран натпревар е доказ дека ние функционираме како една од најдобрите институции од културата во Струмица, па така се надевам дека ќе продолжи.